Време е за бушавата азбука. Време е за бушавата азбука. Меѓутоа, прво го прашав чат GPT што ќе ми каже за бушавата азбука. Вели, бушава азбука е култна македонска детска телевизиска серија создадена во 1985 година од драматургот Горан Стефановски и режисерот Слободан Унковски. Исто така пишува дека серијата содржи 31 епизода, по една за секоја буква од македонската азбука и комбинира елементи на театар, анимација и музика со композиции од групата Лепи Сол и Ана Костовска. Имав среќа што и јас растев со бушава азбука, гледајќи ја на националната телевизија МТВ. Отворете ја устата средно. Покрај анимацијата и цртањето на буквите, многу тогашните познати актери имаа своја улога во серијата. Гоце Тодоровски постојано имаше некои авантури, билјарката Билјана, односно актерката Мими Таневска одгледуваше растенија, објаснуваше за нив и беше лудо влюбена во Тарзан, вовџијата Лазе, но актерот Кирил Ристовски не запознаваше со животните. Таса и Таса, односно актерите Петре Арсовски и Сонја Михајлова, постојано се расправаа, но всушност учевме нови зборови со нив. А актерот Ненад Стојановски имаше улога на читач на македонската литература и не запознаваше со македонските автори. Се учеа и дијалекти, пишувавме со Сашо Чамински и Синоличка Трпкова, додека актерот Јовици Михајловски ни раскажуваше народни умотворби, но на малку страшен начин. Интересното е во тоа што во серијата глумеа и деца, и посебно едно дете секогаш се истакнуваше со својата своеглавост. Ајде бе! Музиката во серијата беше навистина феноменална и беше дело на виртуозот Горан Стефановски, кој пак е брат на сценаристот на оваа серија Горан Стефановски. Она што јас забележав тогаш уште како дете е дека името на групата АБВ не беше поради почетните букви на македонската азбука, туку поради почетните букви на членовите на бендот Ана, Бодан и Владко. Дали тоа беше коинциденција или намерно ги избрале тие музичари, навистина не знам. Но она што знам е дека ова е најуспешниот проект за македонскиот јазик во нашата Македонија. Арно! Алал! Алтан! Ајде аплауз! Арно!